Шест вардарки ќе играат во Рио. Пред почетокот на новата сезона во Лигата на шампионките, дел од ракометарките на Вардар ќе имаат бразилска авантура и ќе се борат за медал на најпрестижното натпреварување, Олимпијадата во Рио. Од интернационалниот состав на Вардар, кој последните три сезони е во топ три екипи во Лигата на шампионите, сега вкупно шест ракометарки се најдоа на списоците на своите репрезентации. Тие ќе играат во Рио де Жанеиро од 6 до 21 август. Најмногу репрезентативки кои ќе играат во Рио имаме од Црна Гора и од Франција, по две, а по една од Норвешка и Бразил. Најинтересна ќе биде групата А, каде се натпреваруваат Ангола, Шпанија, Црна Гора, Романија, Норвешка и Бразил. Во таа група ќе имаме четири наши ракометарки, и тоа Јованка Радичевиќ, Андреа Кликовац од Црна Гора, Камира Херам од Норвешка и Мајса Песоа од Бразил. Во другата група, каде се Кореја, Аргентина, Шведска, Русија, Холандија и Франција, ќе играат Амандин Лейно и Александра Лакрабер, и двете за репрезентацијата на Франција. Херам со Норвешка го освои олимпиското злато пред 4 години, а Јованка Радичевиќ беше сребрена.